СДСМ не направи влада на 24 март. Победивме е денешната порака од протестот на иницијативата за заедничка Македонија. Протестот традиционално започна пред владата, каде освен демонстрантите, денеска беа поставени и багери на фирмата Трансмет, како и автобусот на ТВ Нова. Вработените во фирмите на бизнисменот Сеат Кочан, неговата потерница ја гледаат како напад врз медиумите. Демонстрантите велат дека протестите нема да прекинат, се додека политичките партии јавно не се откажат од тиранската платформа. Македонија да остане унитарна како што се беше. И не може 20 пратеника, а играчки да играт со 100. Ние мнозинството да бидеме малцинство. Некоја платформа во туѓа држава не била. Тоа е тоа. А ќе бидеме тука до крај. Па се додека не се отфрли платформата од СДС и против Заев. Сакаме Македонија да се остане како што е заедничка Македонија и пошто имаме и деца кои треба да живеат понатака, животот да биде добар, да нема проблеми. Багерите на Трансмет го предводеа маршот до собранието, каде организаторите и неколку јавни личности се обратија пред демонстрантите. Ова е победа за црвено-жолтата линија, која нема да ја поминат. Секој еден кој излегол на улица, секој еден носи делче од оваа победа и секој еден е важен. Затоа е важно да продолжиме без страв. Организаторите ги повикаа демонстрантите да продолжат да даваат поддршка на нивната иницијатива и рекоа дека и понатаму ќе победуваат.